Дневник на Канал Плюс во 20 часот. Добро вечер. Следуваат настаните кои што го одбележаа првиот ден од овој месец. Министерот за внатрешни Митко Чавков поднесе оставка. Оливер Андонов е предлог за нов министер за внатрешни работи. Димитриев ја прифати оставката и ја испрати до собранието за нејзино констатирање. Министерот без ресор Неждет Мустафа денес беше во посета на Штип. Успешно реализирани најголем дел од проектите на декада на ромите. Учениците се вратија во училишните клупи. За околу 270.000 основци и средношколци денес почна учебната година. Превозот за штипските средношколци е обезбеден. Митко Чавков, министерот за внатрешни работи, поднесе оставка, а Оливер Андонов е предлог за нов министер за внатрешни работи, потврди за МИА владиниот портпарол Александар Ѓоргиев. Може да потврдам дека министерот Чавков поднесе оставка на позицијата министер за внатрешни работи. Премиерот Димитриев ја прифати оставката на Чавков и согласно законските прописи ја испрати до собранието заради нејзино констатирање. Истовремено премиерот до собранието испрати предлог професорот Оливер Андонов да биде нов министер за внатрешни работи. Тој има долгогодишно искуство со работа во разни сфери од областа на безбедноста, а моментално е професор. Откако пратениците ќе го изберат Андонов, тој ќе биде нов министер, а потоа ќе биде и дополнителен заменик министер за внатрешни работи во владата за спроведување на изборите, која би требало да се изгласа во собранието утре, вели портпаролот Ѓоргиев. Според него се очекува премиерот Димитриев да го предложи Митко Чавков за нов директор на Бирото за јавна безбедност во МВР. Инаку комисијата за следење на медиумско представување постигна согласно за избор на Љулизим Хазири за 5-ти член на комисијата за медиуми. Над 700 ученици од ромска националност се стипендирани. Над 600 деца бесплатно се згрижени во градинките, а само 12 од ромите средношколци не матурираат. Расте бројот на ромите студенти, а општините во голема мера ги подобруваат условите за живот во ромските населби. Декадата на ромите дава резултати, истакна министерот без ресор Неждет Мустафа денес во Штип. Најголемиот дел од проектите во декадата на ромите се успешни. Перцепцијата за ромите и условите за живот во ромските населби значително е променета во последните години. Она што е најбитно, во последните десетина години срушени се стереотипите за тоа како треба да изгледаат ромските населби, а скоро целосно е надминат и проблемот со неедуцираноста на децата од ромска припадност. Ова го изјави денес министерот без ресор Неждет Мустафа во Штип. Со декадата успеевме повеќе од 700 деца да им даваме стипендии и да го решиме деценискиот проблем кој што беше проблем за ромската заедница и проблем во македонското општество. Како да се подобри овој едукативен фонд на ромите? Од онаа ситуација која што имавме, дека ромските деца не може да го довршат средното образование, денеска горделиво можам да ви кажам дека осипување 2 или 3% имаме на ниво на Република Македонија во однос на подобрување на ромското образование. Како успешен проект се смети и оттргнувањето на над 600 ромски деца од улица и нивно бесплатно згрижување во предучилишните установи. Последните 8 години најголем дел од општините во голема мера и инфраструктурно ги подобрија условите за живот во ромските населби. Штип е една од општините која предничи на овој план. Ние се наоѓаме на улицата Радански пат или новата улица Черења. Таа е целосно асфалтирана. Асфалтирана е комплетно улица Косовска, не останува уште еден крак до антената горе, таа ќе биде завршена наскоро. Се асфалтираше делот од Черења до Палестина, потоа од населбата Леваци, значи блок 2000, па се до Света Недела, тоа е завршено. И асфалтираме улицата Сутјеска, потоа Славчо Стоменски, каде живее ромско население. Да не забораваме дека сега се работи улицата Вардарска со цела инфраструктура, значи со комплетни менење на санитарните инсталации, водовод, канализација, атмосферска канализација. Наскоро и таа ќе биде асфалтирана улица. Тоа што го рековте во делот од домувањето, апсолутен приоритет ни е некаде околу 40 ромски семејства кои живеат во дневно одделение да ги сместиме наскоро, и оние кои живеат во лоши услови да им најдеме место. И имаме два проекта, еден проект кој тереме со Тика за типски куќи, 30 кои ќе бидат во Света Недела сместени, и исто
Истовремено знаете дека ние донесовме измени на ДУП во Черење да се направи една зграда каде ќе бидат направени некаде околу 100 стана каде ќе сместиме ранливи групи. Кабинетот на министерот без ресор моментално работи на програма за елиминирање на ромската сиромаштија, која ќе се промовира и реализира од наредната година. Се планираат проекти за обука и вработување на ромите како основен предуслов за надминување на сиромаштијата. Следуваат блок информации од образованието. Покрај за останатите ученици, денес е прв училишен ден за праводеленците и децата во градинките. Во приградската населба Три Чешми во Штип зголемен е бројот на праводеленци, а поголем број праводеленци годинава има и во општина Делчево. Со свечена приредба денес 8 првачиња од приградската населба Три Чешми ја започнаа учебната година во подрачното училиште при општинското основно училиште Гоце Делчев. На нивниот прв училишен ден присуствуваше и градоначалникот на општина Штип примариус магистер Илчо Захариев, кој им додели пригодни подароци. Захариев ги истакна сите активности кои во текот на летниот период се реализирани во училиштата во општината, неопходни за добар успех на учениците. Се потрудивме да ги подобриме условите во самите училници. Инвестираме во скоро сите спортски сали, ги средивме тоалетите во спортските сали со обликувалните, а инвестиравме во многу спортски терени во сите училишта. Така да во село Чердаклија деца сега ќе имаат и спортско игралиште, такво ќе има и во село Шврлија. Завчера го асфалтиравме игралиштето во селото Селце. Во населбата Тоша Арсов ги асфалтиравме двете игралишта, ја реновираме и спортската сала. Тоа случува во Димитар Влахов, Славејко Арсов, во основното училиште Ванчо Праке, во Димитар Влахов Реков и за мене е уште познато во селото Лакавица, де се ќе добија спортско игралиште. Периодот пред почетокот на учебната 2016-2017 година, раководството на општинското основно училиште Гоце Делчев со собствени средства го уредија дворното место со бекатон плочки, а некогашен ученик донираше летниковец. Директорката на училиштето истакна дека задоволството при уредувањето на дворното место било поголемо поради зголемувањето на бројот на првооделенците. Значи, ако минатата година 5 ученика седнаа, оваа година седнаа 8 ученика и им посакувам многу успех, многу здравје, радост, успешна учебна година. Од големо задоволство и значаен е овој ден, освен за првачињата и за сите нас, за учениците, за жителите на населба Три Чешми, бидејќи долгогодишниот сон, очекување за уреден училишен двор стана реалност. Сакала да истакнам дека изградбата на летниковецот е обезбедена од спонзорство од наш бивш ученик Бобан Николов и сметам дека тој ќе биде пример за идните генерации да, освен тоа да бидат успешни во своите професии, да бидат хумани и да не заборават на училиштето од каде што потекнуваат. За разлика од минатите години кога имаше помал број на првооделенци, пораст на бројката на новозапишани првачиња е забележан и во општина Делчево, каде во двете општински основни училишта се запишани вкупно 155 првачиња. За првачињата општина Делчево обезбеди скромни подароци. 64 првачиња се запишани во учебната 2016-2017 година во нашето училиште. Учебната 2016-2017 година започна во реновирано училиште. Училиштето е енергетски ефикасно со целосна нова столарија и нов училишен кров, нова громобранска инсталација, така што училиштето од денес е енергетски ефикасно. Подаривме скромни подароци со цел да им посакаме многу среќа, здравје и успех во оваа учебна година. Имаме повеќе запишано дечиња во училиштето од него во минатите години. Посакуваме многу среќа и успех во школувањето. Денешниот ден беше прв учебен ден и за децата во детските градинки. Во детската градинка Вера Циревили Трена во Штип за учебната 2016-2017 година запишани се вкупно 685 дечиња, распределени во 31 група. Ова година ја започнуваме со реновирани занимални каде што видовме дека има потреба од интервенција, градежна интервенција и нормално воспитувачките и негователките се спремни и желни да им го пренесат нивното знаење на дечињата. Што се однесува до бесплатниот превоз на учениците, градоначалникот на општина Штип истакна дека е завршена 3-годишната јавна набавка, со што превозот за средношколците е обезбеден. Што се однесува до основното образование, Захариев рече дека е на локално ниво и се организира од страна на училиштата во приградските населби. Дел од децата кои патуваат од Лакавица, од селото Селце, Драгоево
и Шашаварлија. За нив основното образование се обезбедува превоз. Во делот на средното образование тече тендерска постапка за обезбедување на превоз на децата од селото Кучица, Јунузлија, делот горе на Лакавичкиот дел, Калузлија. Битно е дека таму имавме минатата година проблем со обезбедувањето на превозот, бидејќи цените кои ги дадоа операторите беа ненормално високи, неприфатливи, но ние направивме на крајот да сепак и тие деца го завршат образованието. Сега тече тендерска постапка. Верувајте дека не може ние да прифатиме цена, да речеме, од 800 денара дневна карта за превоз на деца, да речеме, до 35 километри, ако имаме во предвид дека до Кочани и до Виница нашата карта повратна е 93 денари. Затоа реков, ако имаме успешна јавна набавка, ние ќе го обезбедиме превозот. Ние не смееме да ги кршиме законските прописи, превоз треба да има, но не по секоја цена. Значи, ако не постигнеме цена, ние нема да склучиме договор за тие населени места и ќе повториме постапката. Остануваме со образованието. Во Штип се одржува третата меѓународна научна конференција посветена на општествените промени во глобалниот свет. Домаќин овој настан е правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, а учесници професори од повеќе факултети од Балканот и Европа. Правниот факултет при УГД е домаќин на третата меѓународна научна конференција под наслов Општествените промени во глобалниот свет. Конференцијата, на која учествуваат представници од повеќе балкански и европски универзитети, има за цел да даде свој придонес во развојот на општествената мисла во државата и во општеството, за тоа што значи правна регулатива и формирањето на граѓанското општество врз основа на правото, истакна меѓу другото ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев. Има и други конференции кои се организираат во рамките на универзитет на другите единици. Тоа се скоро сите единици организираат овакви средби научни, тоа е една од активности кои факултетите треба да ја прават и тие во редовна постапка ја прават, бидејќи имаме восстановено зборници на трудови на сите факултети, тие треба да објавуваат, треба да се публицираат, треба да работат во научни истражувања. Значи не е единствено само наставата, мора да има и други активности кои се составени дел на универзитетот, како што е истражувањата, меѓународна соработка во секој случај и придонесува во општествената заедница. Професор Анастасија Петкухова од Русија говореше на тема информатичкото општество и медиумите во Русија. Базируется на измененијах социјални. Значи има неколку етапи кои што се однесуваат на 70-тите, 90-тите и на новиот период. Самата конференција во себе опфаќа неколку секции, рече деканот на правниот факултет, а во тој контекст тој одговори на прашањето за влијанието на бегалската криза во овој момент. Она што е безбедносен предизвик, гледаме дека го има во неколку региони, вклучувајќи го и нашиот. Повторно се разгледува интердисциплинарно. Не можам да кажам дека ние сме оние кои што ќе предвидуваат одредени ситуации. Општествените науки се обидуваат да направат некакви прогнози за збиднувањата и секако да дадат препораки до креаторите на политиките. Тоа е и целта на анализата што е направена, бидејќи е анализиран целиот процес на реформирање на законодавството во врска со помилувањето, измените кои што се направени до сега, вклучувајќи ја измената од 2016 година, па така се во заклучоците се дадени некои видувања како треба, во која насока треба да се движат тие измени. Би требало да се стави крај на можностите да се злоупотреби таквиот институт. Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип во соработка со Министерството за култура и годинава по повод почетокот на новата учебна година организира сајм на книгата под мотото "Да се купи книга е прва лига". Сајмот започнува денес и ќе трае до 5 септември, а на истиот ќе бидат изложени дела од македонски и светски книжевници. 130 тома македонска книжевност, тоа се македонски автори од 9-тиот век па наваму, од еден автор, еден наслов. Овие книги се по символична цена од 157 денари, додека звездина светската книжевност, тоа се 347 наслови од познати автори од цел свет, преведени на македонски јазик. Во присуство на полицијата, возачите внимаваат при возењето. Во нивно отсуство пак ретко кој внимава на сообраќајните знаци и прописи. Таква е констатацијата на Кочанската полиција која на првиот училишен ден спроведе акција за внимателно возење и поголема безбедност во сообраќајот.
Кога е присутна полицијата се вози внимателно. Во нивно отсуство се прекрашуваат сообраќајните правила, констатира полицијата и Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај, кој во соработка со Ротари клубот Кочани Виница на првиот училишен ден организираа акција за апел до возачите за внимателно возење, посебно пред училишните установи каде што фреквенцијата на деца е поголема. Делеа флаери преку кои укажуваа на одговорно учество на возачите во сообраќајот. Кога имаме зголемена присутност на полицијата, возачите се одговорни, меѓутоа кога ја нема присутна полицијата, тие често ги прекршуваат правилата во сообраќајот. Акцијата беше спроведена на повеќе локации во градот пред сите училишни установи и ќе продолжи во текот на наредните денови. Регионалниот центар за гранични работи Исток Делчево го обнови возниот парк со 4 нови возила Шкода Јети. Возилата се од донацијата што МВР ја доби од Чешка. 4 нови возила Шкода Јети доби регионалниот центар за гранични работи Исток Делчево со цел засилување на капацитетите на граничната полиција во справувањето со мигрантската криза. Министерството за внатрешни работи ги распредели 25 нови возила Шкода Јети, кои денови веќе ги доби како донација од Чешка. Донацијата е исклучително важна во период кога полицијата се справува со мигрантската криза, истакна од регионалниот центар за гранични работи Исток Делчево. Согласно досегашното работење со справување со мигрантската криза, регионалниот центар за гранични работи во досегашниот период успешно се справуваше со мигрантската криза и даваше доволно персонал за справување на кризните делови на Република Македонија. За таа цел Министерството за внатрешни работи со разни донации од разни институции како Меѓународната организација за миграција и Чешката република донираше одреден број на возила, односно 25 броја возила на Република Македонија, од кои регионалниот центар за гранични работи доби 4 со цел да по понатамошниот период за справување со мигрантската криза бидеме благовремено и навремено постапуваме во решавање на настанатите проблеми. Инаку, освен 4 возила Шкода Јети, регионалниот центар за гранични работи Исток Делчево доби уште плюс 3 товарни возила, кои исто така, како и 4 Шкода Јети, ќе бидат распределени по станиците кои се во склоп на регионалниот центар Исток. Александра Коцевска и Глигор Гелебешев вчера вечер приредија вистинско уживање на кочанската јавност. Одржаа камерен концерт во кој се представија со дела од Росини, Сантос, Векерлин, Обрадос. Концертот е последна содржина од манифестацијата Топол културен бран во Кочани. Ретка можност за едно прекрасно уживање приредија Александра Коцевска, мецо-сопран, со уметничкиот соработник Глигор Гелебешев. На концертот, што синоќа пред кочанската публика го одржаа во основното музичко училиште Ристо Јуруков. Коцевска и Гелебешев настапија со дела од Джоакино Росини, Сантос, Векерлин, Фернандо Обрадорс. Коцевска дипломирала соло пеење во класата на професор Благоја Николовски, а постдипломски студии завршила во класата на професор Билјана Јовановска-Јакимовска. 10 години се занимавала со педагошка дејност, професор по соло пеење во музичките училишта во Штип и во Скопје, а во моментов е хонорарен професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Добитник е на значајни награди и признанија. На концертот се представија со шпански мелодии и песни, кои што се поблиску до народот. А како младите ја прифаќаат операта за изучување. Би рекла дека во Македонија со овие суперзвездички, нели, тие како ги викаат звезда гранда, децата не познаваат што е оперско пеење. Можеби нашата култура конкретно не познава. Сега, кога ќе дојдат кај нас се судруваат со тој проблем, ние учиме само опера, кај нас не се изучува забавното пеење. Сега е отворен нов смер, каде што јас сум во поставка на гласот, значи естрадно пеење на музичка академија, но во средните училишта само класика. Па проблемот е тука, значи децата што доаѓаат еве апел, нека слушаат оперско пеење, да видат дали сакаат или не сакаат, па за да дојдат кај нас. Иначе заинтересираноста покрај сите овие настани е голема. Глигор Гелебешев дипломирал на Академијата на уметности во Нови Сад, Србија, во класата на професор Јокут Михајловиќ, а својата кариера ја започнал како солист и камерен музичар, по магистрирањето на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Како солист има настапувано на голем број концерти во земјава и странство, на концерти со Македонската филхармонија
филхармонија и со камерниот оркестар на Македонската филхармонија. Со Александра соработуваме веќе известно време назад и можам да кажам дека плод на таа наша соработка се овие концерти. Сакам да кажам дека синоќ настапивме во Гевгелија, денес во Кочани, следат концерти во Скопје. Имаме и други концерти, настапувавме во изминатиот период и планираме понатаму настапи и во Република, меѓутоа и во странство. Концертот на Коцевска и на Гелебешев е последната содржина од манифестацијата Топол културен бран во Кочани. На Пуст остров е темата на која можат да творат карикатуристите во рамки на новиот меѓународен конкурс за карикатура како увертира на фестивалот Инвиница Веритас. Во пресрет на предстојниот меѓународен фестивал на хумор и сатира, Домот на културата Тоша Арсов деновиве го распиша меѓународниот конкурс за карикатура, кој во изминативе години се покажа како магнет за карикатуристите од цел свет. Темата годинава е насловена на Пуст остров, со што им се дава простор на карикатуристите да ја отворат својата имагинација и да творат безпрекорни дела. Согласно критериумите од огласот, еден ист автор може да достави 3 различни карикатури на истата тема во А3 и А4 формат. Минатата година пристигнаа преку 500 карикатури од речиси сите континенти. Очекувањата на организаторот се дека и оваа година се продолжува со истото темпо. За најдобрите 3 дела одлучува жири од познати афористичари и карикатуристи во регионот. Делата треба да се испратат најдоцна до 22 септември, а наградите се парични и се во висина од 300, 200 и 100 евра. Ќе бидат врачени на отварањето на фестивалот, кој годинава ќе се одржи од 3 до 7 октомври. Организаторот и годинава најавува звучни имиња, интересни комедии и секако промоција на нови дела. Во пожар што денеска избумна во еден германски мигрантски центар загина еден бегалец кој се обиде да ја запали сопругата, соопшти полицијата. Инцидентот се случи во Ридешаим на Рајна, централна Германија. Жената се здоби со тешки телесни повреди. Локалната власт не соопшти од која земја е 45 годишниот бегалец кој загина, но наведе дека од претходно е познат на полицијата. Во пожарот повредени се уште 2 лица. За време на инцидентот во мигрантскиот центар имало 14 лица. Јапонскиот премиер Шиндзо Абе има намера во владата да доведе нова министерска функција за економски односи со Русија и на тоа место да го предложи сегашниот министер за економија Хирошиге Секо, информира денеска јапонскиот јавен телевизиски центар. Овој чекор е насочен кон развојот на руско-јапонските економски односи, имајќи ја предвид престојната средба на рускиот председател Владимир Путин и јапонскиот премиер Абе во рамки на Источниот економски форум. Во текот на престојната посета на Владивосток, премиерот Абе исто така ќе предложи средбите на највисоко ниво да се организираат секоја година, посочи јапонската телевизија. Американските муслимани се загрижени бидејќи празникот Курбан Бајрам годинава најверојатно ќе биде на 11 септември, на 15 годишнината од нападот на Ал-Каида на светскиот трговски центар во Њујорк и врз Пентагон во Вашингтон. Американските муслимански лидери предупредуваат дека можно е погрешно да биде протолкувано одбележувањето на Бајрам како славење на нападите во кои загина речиси 3000 луѓе, објави Ал Джезира. Хабиб Ахмед, председател на Исламскиот центар на Лок Ајланд, изјави дека никој лесно би можел погрешно да го разбере одбележувањето на Курбан Бајрам и да го каже: видете ги овие муслиманите, тие го слават 11 септември. Фудбалскиот прволигаш Штипска Брегалница од денес е со нов тренер. За нов шеф на стручниот штаб е именуван турскиот стратег Юксел Јесилова, човек кој најави многу подобри денови за фудбалскиот клуб Брегалница.
Новиот тренер Јесилова најави повеќе работа на тренинзите. Фудбалериот кој очекува дека многу брзо Брегалница ќе почне да реди успеси. По досегашните 4 кола во новиот македонски шампионат, тимот од Штип има само еден освоен бод по ремито во првото коло со ренована надпревар одигран во Кочани. Ке работиме напорно и можам да ветам дека на крајот од сезоната Брегалница ќе обезбеди пласман во Европа, изјави новиот шеф на стручниот штаб на штипскиот праволигаш. Долгогодишниот германски репрезентативец Бастијан Швајнштајгер синоќа се прости од националниот дрес, водејќи селекцијата на панцирите кон победа од 2:0 на пријателскиот надпревар против Финска. Макс Мејер и Месут Озил во вториот дел беа стрелци на головите за германците, а популарниот Швајни мечот го напушти во 68-та минута, кога на негово место во игра влезе Џулијан Вајгл. Швајнштајгер беше испратен со громогласен аплауз од присутните навивачи. Инаку во рамки на синокешните пријателски надпревари Албанија одигра пријателски надпревар против Мароко и ремизираше без голови, додека Данска со 5:0 го совлада Лихтенштајн. Интересен надпревар се играше и во Чешка, каде домашната селекција беше подобра од Арменија со 3:0. Ова беа сите содржини предвидени за централниот дневник на Канал Плюс телевизија. Ви благодарам на вниманието. Довидување до 23 часот.